Always look on the light side of life. If life seems jolly rotten, there's something you've forgotten, and that's to laugh and smile and dance and sing. When you're feeling in the dumps, don't be silly chumps, just purse your lips and whistle, that's the thing. Hey, always look on the bright side of life. Come on. Always look on the bright. Come on. Always look on the bright side of life. Ponekogaš imam potreba da vidim Batman ili Spider-Man na 2-3 dena. Така чисто, колку промена во животот, сваќеш? Треба анкета да се направи. Господјо, извинете, едно прашање. Што би направиле ако сте Бетмен на 2-3 дена? Јас не сакам да сум Бетмен. Да можам, сакам да сум Донт Бетмен. Донт Бетмен. И ќе ги затворам сите кладилници. Пошо дошо е машко скисна внатре и дома не е прибрано. Уствари треба да се појават наши суперхерои, бе, не да се занимаваме со амерички срања. Например, да се напред јавен оглас. Се бараат суперхерои што ќе не спасат од овие тешки времења. И ќе се појавит, например, Охридски суперкелнермен. Тој може нема да сменит кузничо, ама ако ништо друго, ќе ги скинит сите синџири за брза исхрана. До толку е бавен во работата што се граничи со надприродна моќ. Одма ќе не избавит од сите странски окупатори. Е да, ама то гостопримство ги избрка германците од Охрид 45-та. Ги убивме со услуга, не со пушки. И ќе функционират под мотото «Нека има бакшиш, не војна». Секој град може да си имат свој суперхерој. Прилеп, например, Пучимен. Настанат вмугра рана во областа Пучиполе. Како што Супермен се бори против криминалот, е така Пучимен ќе се бори против ниската цена на тутуно. Кавадарци, например, Бочвамен. Е тој, например, го гледаш сладок, ама кој ќе му се крени четерот, кој ќе му зовриет во него, после чаше ломим, тражим дзид да главу, ударим. Битола, например, Байрон Мен. Тој се родил во куќа на Байро, склепана од плех од собраќајни знаци. Тој ќе се борит да немат вишок на железо, алуминиум и бакар во градот. Јако луматори! Ко бил мал, бил анемичен, имал недостиг на железо во крвта. И зато сега докај шо ќе поминит Байрон Мен, имат недостаток на собраќајни знаци, капаци за шахти, канделабри и чатпат по некоја ограда од ковано железо. Скопје, например, имат суперхерои на секој чекор. Само фалит да се појави Ситимен. Тој ќе се бори тако ништо друго сите да се сити, најадени, напиени. Заш, hello, глупо е да живиш гладен, а живиш во сити. И ради оваа карактеристика ќе му ставиме додатно уметничко име. Господарот на ситите. Е, тој ќе го доизградит градот уште за пола метро и тогаш ќе станит метропола. Таков тип на кампања ѝ е потребна на Македонија. Биди Бетмен, бори се за својата татковина. Гледаш некој лупат нервозно на банкомат, и му се појавуваш одзад него. Добро вечер, дечко, во шо е проблемот? Да не ти откуца банкоматот. Ова не е боксерска вреќа, ова е фабрика на радоста. Ако имат шо да подигниш. Кој си бе ти? Јас сум Бетмен. Овие 2-3 дена. Веројатно не ме препознавте. Малце прешироки ми се хеланкиве. Пред тој еден подебел ги носеше. Да може секој да е Бетмен на 2-3 дена, тогаш и криминалци веќе се сменат. Шо некој може да е Бетмен, јас можам да сум Џокер, па шо? Сине, за кај се шминкаш, ќе ојте на маскенбал со другарите? Не, ојме да ограбиме трафика. Човече, животов ќе ни е Холивуд. Сите ќе се во улога.
кој ќе ги ограбат, ќе дојд полиција дома кај типов и ќе го прашат: опишете ми како изгледаше крадецот? Па носеше лилаво сако, се смееше ко зелен и беше нашминкан. А како беше нашминкан? Како Калиопи кој ќе е расплакана. Постојат луѓе во светов што се убедени дека се суперхерои. За мене, таа фаза заврши во детството. Супермен беше хит и бев убеден дека се е до облеката. Мислев дека ако мајка ми ми сошиет облека од Супермен, ќе можам да летам и со едно ѓуле ќе можам 300 комбајни да уништам. Зошто комбајни не знам, веројатно како мал и јас, како и Пучимен, бев засегнат со неконкурентната цена на пченицата. И за среќа не ми соши. Ако ми сошиеше, ќе ја гледавте епизодава од сожалување. Абе ќе го гледаме, греота е. Ко мал мислел дека мој да летат, се фрлил од трети и... Сега све му е пресмешно. Во еден супермаркет бев да купам фен. И стопати слушнав: повелете, добар ден! Ко што се приближив така до првата каса, пред мене стои една господја Гнаса. А на касата нимфа од друга раса. Добар ден, рече, на Гнасата штом стаса. Без гнев повелете, господјо, и вели: на таков ангел кој ли ке се осмели да стави дамка ил со прст да го каже? Кој ли би рекол, ме украде и лаже? Е, Гнасата рече: косур не ми врати! И се закана ведна што ти ќе и плати. Не издржав, јакнав: ај, нек оди курбан. Гнасата падна од еден херој урбан. Always look on the light side of life. If life seems jolly rotten, there's something you've forgotten, and that's to laugh and smile and dance and sing. When you're feeling in the dumps, don't be silly chumps, just purse your lips and whistle, that's the thing. Ain't always look on the bright side of life. Come on! Во ова потрошувачко општество најважни се парите. Парите се основа на се и најголем мотив за сите нас. Оттаму излегла и добропознатата сентенца: потрошувачот е секогаш во право, која блика од домаќин лук и спремност да се падне на колена пред оној кој демек е најважен во секоја купопродажба. Или помодерно турско-серијски кажано: алаш вериш? Но, ако ги тргниме сите слоеви на љубезност и предпазливост и ги сољупиме работите како кромит, ќе почне да ни се плачи. Зошто ќе се види јасно дека потрошувачот не секогаш е во право. И дека уствари ние се праеме само за да му ги земиме парите од џебот. Мој познат професор од средно, кој нема да го именувам, а кој своевремено беше жртва на скриена камера, велеше: пазарниот механизам е како чаробњак. И во право беше. Ние сите сме дел од пазарен механизам и за 300 денари сме спремни чуда да направиме. Посебно ако си од Охрид. Охридјанец за 300 денари спијат во шупа, само за да ти го издајат креветот на лето. Охридјанец што спијат во својот кревет на лето, е расипи куќа. И во продавници, во супермаркети, секаде е исто. Сите продавачи фацијали си ме добиено од лажна љубезност. 8 сати, човече, со вајдскрин насмевка. Но тоа е само дел од магијата на купувањето. Жими се, бенефициран стаж треби да им се дајат на продавачи, кои ќе видиш со кои морони купувачи се занимават. Влегвито хриѓанец,
во продавница за бела техника во Скопје. Продавачката ида цела рашљаштена со вајдскрин насмевка. Повелете, господине. Шомарка ви се мор машиниве за перење? Горење велење, господине. Не, убо те прашав. Неверојатно е колку глупи прашања поставуваат купувачи во такви продавници. А продавачот, со блага насмевка и со големи дози на диазепам, мора да е спремен мирно да одговори. Например, плавуша во таква продавница за бела техника. Имате машини за мијење, садови за 10 особи? Да, господи, имаме, еве, повелете. Аха, а колку пати треби да ја вклучам машинава за мијење садови во текот на денот? Значи, како можит продавачов да знаит колку пати вие дневно јајте и колку души сте дома? Треби машиниве со математичка формула да ги продавет. Бројот на вклучувања X е еднаков на бројот на непознати особи на гости Y врз личноста која треба да ја вклучи машината. Z или дома Z. А извинете, внатре во машинава за мијење имат упатство за користење? Не, немат. По интуиција треба да ја вклучиш. А ако купиш од поскапиве марки, тие се телепатски поврзани со газдарицата и сами се вклучват и се полнат. Ти се што треба да праиш е да лежиш на креветот дома и да си природно глупа. Упатство дали имало? А нормално дека имат упатство, како секој можен производ на планетава. Во денешно време пенкало од трафика да купиш, ќе ти дат упатство за користење. Значи, машинава е направена за да ја користат морони. Зато имат само три дугмиња и едно колце со кој што се праиш. Не треба да имаш завршено курс во НАСА за да уклучиш машина за садови. И упатствата се на 600 јазици, од кои што последните 10 се измислени. За секој случај, да не се појават во меѓувреме нови народи и држави. И сега се е остаено на тебе, ти сама да утврдиш во која категорија на луѓе спаѓаш што поставуваш вака комплексни прашања. Дали имало упатство за користење? Не, немат. На духовно ниво на Буда треба да си за да знаеш да ја уклучиш машинава. А за упатството се доплаќат? Не, не се доплаќат. Во цената е вклучен и данок на глупоќа. Always look on the light side of life. If life seems jolly rotten, there's something you've forgotten, and that's to laugh and smile and dance and sing. When you're feeling in the dumps, don't be silly chumps, just purse your lips and whistle, that's the thing. Hey, always look on the bright.